Чешкиот картограф и математичар Јакуб Маријан на својата интернет страница објави карта која што го прикажува бројот на милијардери во секоја европска земја во 2018 година. Мапата е заснована на податоци од Форбс. Така Германија води со 123 милијардери, Велика Британија има 54, Франција 40, Италија 43, Шпанија 29, а Шведска 32. Од словенските земји пак Русија очекувано е некаде на врвот со вкупно 101 милијардер, во Украина има седум, Полска и Чешка по шест, а во Словачка еден милијардер. Македонија нема ниеден, а на Балканот милијардери има само во Грција четворица, Романија и Унгарија по еден. Две од најмалите држави во Европа, Монако и Лихтенштајн, имаат барем по еден милијардер, што ги става на врвот на листата. Занимливо е и тоа што Луксембург годинава нема ниеден, иако 2014 година таму живееа 17 милијардери со привремен престој, без државјанство. Авторот напоменува дека мапата го покажува бројот на милијардери на 10 милиони жители, но и вкупниот број милијардери. За споредба, Соединетите Американски Држави имаат 18 милијардери на 10 милиони жители, односно 585 милијардери вкупно. Кина има 2,7 лица на 10 милиони, а 373 вкупно.